се се случи во дел од секундата. Приколката на камионот кој се движеше пред нас цело време одеше лево-десно. Чекав да се нормализира за да почнам со претекнувањето. Се присети Ѓорги Ѓоргиевски, возачот на туарегот во кој беа Тоше Проески и менаџерката Лилјана Петрович. Пред судот рече дека претходно имал лошо пречувство и задниот дел од камионот ќе се придвижи кон предницата на туарегот. Обвинетиот тврдеше дека цело време се движел на својата лева, а камионот на десната сообраќајна лента. Возел со брзина од 100 км на час. Предходно во истрагата тврдеше дека туарегот го управувал со брзина од 152 км на час. Според проценките на Ѓоргиевски, растојанието помеѓу камионот и джипот било околу 500 метри. Кога се приближил за да претекне, забележал како кабината на камионот навлегува половина метар во лентата по која се движел туарегот. Јасно се сеќавам на силуетата на возачот, тврдеше Ѓоргиевски. По ова, задниот дел од приколката нагло свртела, а тој почнал да блендира и да свири. Во истиот момент закочив, но рогот од приколката на камионот удри во моето десно тркало, пошто следеше силна детонација. Пукна гумата и туарегот се блокира, раскажува Ѓоргиевски. Тврди дека по првиот страотен удар, на кој се сеќава, воланот се закочил, но како ни змагла не може да се присети дали камионот го влечал джипот, пошто така го извртел за да удри во банкината. По ова падна во кома. Следно на што се сеќавам беше болницата во која бев згрижен, рече Ѓоргиевски. Ѓорги Ѓоргиевски тврдеше дека откако е поминале српско-хрватската граница, воопшто не чувствувал замор и криза за спиење. Од менаџерката Лилјана Петровиќ бил неколку пати прашан дали е заморен за да го замени, но тој одбил таа да седне зад воланот. Патот до Хрватска било второ негово управување со джипот, но вели добро го познавал возилото. На првото судско рочиште кое обвинителството го води против возачот Ѓоргиевски за предизвикување тешки дела против луѓето и имотот во сообраќајот, не присуствуваше Лилјана Петровиќ, менаџерката на Тоше. Главниот претрес продолжува на 17 декември, кога ќе зборуваат вештите лица од областа на машинството и сообраќајот. Додека во судскиот ходник возачот Ѓорги Ѓоргиевски го чекаше второто рочиште, обвинет за предизвикување тешки дела против луѓето и имотот во сообраќајот, се појави и менаџерката на Тоше Проески Лилјана Петровиќ. Двајцата не си разменија ниту збор. Ѓоргиевски има нов адвокат. Ќе го брани Силвија Ѓорѓиева. Таа побара да се одложи судењето и не била доволно запозната со обвинителниот акт. И барала целосно да се одложи. А сведокот е, не сум получен живец. Не сум добра, ужедник, а не... Добро, уште еднаш. Не, сакам целосно да се допознам со сите списи. Лилјана Петровиќ не можеше да ги запре емоциите во судницата. Таа требаше да сведочи во својство на оштетена. Некако очевидецот и во моментот на несреќата спиела на задното седиште од туарегот. На денешното судење требаше да зборуваат и тројцата вештаци од областа на машинството и сообраќајот. Повеќе од 6 месеци тие правеа експертиза врз джипот и анализа на сообраќајните услови кај Нова Градишка. На главниот претрес Ѓоргиевски сведочеше дека возел со брзина од 100 км на час. Предходно во истрагата тврдеше дека туарегот го управувал со брзина од 152 км на час. Иако вештачењето во Хрватска покажало дека Ѓоргиевски возел со 170 км на час. Според верзијата на возачот, рогот од приколката на камионот удрил во десното тркало на туарегот, пошто автомобилот се блокирал. Извртен од камионот, джипот завршил во банкината на автопатот кај Нова Градишка. Возачот Ѓорги Ѓоргиевски не го претекнувал камионот туку на само 2 метра од него и избегнувал опасност од судар, тврдат вештаците кои 6 месеци анализираа несреќата кај Нова Градишка во која загина Тоше Проески. Брзината од 152 км на час со која се движел туарегот не била причината за несреќата. Според вештаците, возачот не соодветно реагирал. Дури и да возел во рамките на дозволената брзина, последиците би биле исти. Брзината воопшто не е причината на незгодата, туку нереагирањето, не соодветното реагирање на возачот на туарегот. Тоа е основната причина.
може се многу повеќе случаи да заспал, нешто работел, слушал музика. Вештаците не гледаат сообраќаен пропуст кај камионот под чија приколка заврши туарегот. Ја демантираат изјавата на Георгиевски дека приколката цело време шетала лево-десно и дека можел да ја види силуетата на возачот на камионот. За вештите лица од сообраќајниот факултет, ваквите тврдења се невозможни, оти джипот не бил во положба на претекнување. Ова беше причината адвокатката на Ѓорги Ѓоргиевски да приговара на вештачењето поради, како што рече, незаконски прибавени докази. Зошто го спорихте вештачењето? Зошто е спорно? Тоше Проески загина од силниот удар предизвикан од навлечениот кров на джипот, стои во вештачењето. Сензорот кој требало да го активира безбедносното берниче за Тоше бил откинат по првиот удар. Несреќна околност, велат вештаците, за смртта на Проески. Тоше бараше и покрај моето противење Џоле да не вози, рече во исказот пред судијата менаџерката Лилјана Петровик. Според неа, Ѓорги никогаш не возел брзо и го почитувал договорот да не вози преку 140 км. Кажа дека нема да бара одштета иако и самата беше повредена во несреќата. Славиша Кузмановик, возачот на камионот, е клучен сведок и без него не може да се утврди вистината за несреќата во која загина Тоше Проески. Токму затоа адвокатот на Ѓорги Ѓоргиевски инсистира камионџијата да се појави во судница. Битен е затоа што е втор учесник во сообраќајната незгода, значи аргументите негови со аргументите на обвинетиот. И, впрочем, секогаш на главен претрес се изведуваат сите докази. Неговиот исказ е клучен доказ, од кој што подоцна ќе зависи дали ќе бараме ново вештачење. Српскиот возач не дојде во кривичниот суд во Скопје. Општинскиот суд во Белград се уште му нема врачено покана. Сега Скопскиот суд ќе достави ургенција преку Македонското министерство за правда да го обезбеди Кузмановик. Тој веќе сведочеше за несреќата и тоа во судот во Белград, но тоа за адвокатот на Георгиевски е нерелевантно, оти зборувал пред суд кој не постапува по досието. Џилвиџиева го спори и вештачењето направено во истрагата. Недостасувале одговори од Кузмановик за клучните моменти на несреќата. За клучните моменти, како што е да речеме возењето скрос на лева страна, значи на лева страна од лентата понатаму за товарниот лист. Ние немаме оригинална тахографска лента. Значи имаме таму во вештачењето во Хрватска, вика, слаба копија од тахографска лента, која што е битна за неговата брзина. Дали кабината на камионот, како што тврдеше Георгиевски, навлегла половина метар во лентата по која се движел туарегот, ќе каже Кузманови како дојде на следното судење закажано за 2 месеца. Веќе вторпат судењето против возачот на Тоше се одложува затоа што пред судот не се појавува шоферот на камионот во кој се удри джипот. Српското министерство за правда, кое треба да го најде и да му ја достави поканата, едноставно не реагира на досега испратените 5 барања од македонска страна за обезбедување на шоферот Славиша Кузмановик. Нему му се губи трагата веднаш откако по несреќата сведочеше пред судот во Белград. Од Српското правосудство не откриваат дали не можат да го најдат шоферот за да му ја врачат поканата или тој едноставно не доаѓа на судење. Одбраната на македонскиот возач пак инсистира на изјава од српскиот шофер. Ке чекаме да дојде сведокот. Само зашто инсистирате да се појави шоферот? Неопходно е, мора да се сослуша, затоа се одржува главен претрес, за да се изведат сите докази. А он е вербален доказ кој што е битен за утврдување фактичка состојба. Следното рочиште е закажано за 5 месеци. Од Македонското министерство за правда не можат да бидат сигурни дали Кузмановик ќе се појави пред судот оти велат и да ја прими поканата, сведокот сам решава дали ќе ја прифати и ќе дојде на судење. Судија од Општинскиот суд во Белград, Залфа, тврди дека возачот на камионот во кој удри джипот на Тоше и кој не се појавува на судењето во Скопје, најверојатно одбива да ја прими судската покана. Српскиот судија тврди и дека за ова знаат во Македонскиот суд, иако оттаму пак велат дека не знаат ништо.
poslali smo poštom poziv. По каната на Кузмановиќ му испративме по пошта, но тој не бил дома. Му испративме и известување да биде дома кога ќе дојдат судските куриери. Кога и повторпат нашите луѓе појдоа за да му ја враќат по каната, се случи истата ситуација. Можно е Кузмановиќ да избегнува по каната. Судијата Шешик вели дека ако Кузмановиќ и понатаму одбива да ја прими поканата, ќе мора со полиција да го донесат во судот за да му ја враќат поканата од Македонија. Со тоа и завршува надлежноста на Белградскиот суд, а понатаму останува на волјата на Кузмановиќ дали ќе се појави како сведок на судењето во Скопје. На денот на судењето на возачот на Тоше, од македонското министерство за правда рекоа дека 5 пати ургирале кај колегите од Србија да го лоцираат возачот Кузмановиќ. Но порпаролот на Српското министерство за правда денес Казалфа вели дека примиле само две такви молби. Одговорно постапивме по сите настојување на вашето министерство. Во согласност со надлежностите, нашето министерство апсолутно постапи по сите ургенции. Македонското министерство ни испрати молба во март и април. Од Српскиот суд објаснуваат дека за да не зависи од волјата на Кузмановиќ дали ќе дојде на судење или не, двете земји треба да подпишат меѓудржавен договор. Дури тогаш, сведокот ќе може да биде приведен и доставен до македонска граница. Ќе биде ослободен веднаш откако ќе сведочи на суд. Заморот на возачот на туарегот е најверојатна причина за инцидентот во кој загина Тоша Проески. Ова во денешното издание го објавува Хрватски вечерни лист, повикувајќи се на изјавата на вештакот Дарко Коњевиќ, кој работеше на истрагата на причините за несреќата. Од она што тој го видел на терен и според карактерот на несреќата, вели дека најчеста причина за ваквите тешки сообраќајки е заморот или доколку за момент возачот загуби концентрација. На скоро две години од трагедијата, вештакот Коњевиќ во изјава за Алфа вели дека Тоша загинал веднаш штом туарегот удрил во приколката на камионот. Јер оној првој фази судара... Во првата фаза од ударот дојде до влечење на автомобилот под приколката. Кровот се спуштил надолу, а Тоше, иако бил врзан со ремен и бил во полулегната положба, телото сепак имало простор да се подигне нагоре. А додека се кревал нагоре, покривот се спуштил надоле и десната страна од лицето удрила во внатрешниот дел од покривот. Вештакот тврди дека кога туарегот по ударот во камионот завршил во банкината на автопатот, Тоша веќе бил мртов. Потврдува дека воздушните перничиња на туарегот воопшто не се активирале. Ја јестам бил и у творници зрачних јастука. Бев и во фабриката за воздушни перничиња и на демостолчето за активирање на перничињата, но во фабриката која ги произведува даваат само штури информации при кои причини се доаѓа до активирање на перничињата. И сензорите за удар кои се произведени од Бош се однесени на тестирање, но до сега до мене не се стигнати резултати од тестирањето. Судска разврска на несреќата во која загина македонската поп икона и по 22 месеца нема. Семејството Проески се откажа од кривичен прогон на возачот Ѓорги Ѓоргиевски. Утврдувањето на неговата вина во несреќата ја спроведува државата. Хрватските истражни органи му ги предадоа на Скопскиот суд сите документи од спроведената истрага. Во судот веќе два пати се одложува распитот на Ѓоргиевски, затоа што пред судот не се појавува Славиша Кузмановиќ, возачот на камионот во кој удри туарегот на Тоша. Српското министерство за правда не реагира на досега испратените 5 барања од македонска страна да обезбеди тој да сведочи. Македонската мегазвезда Тоша Проески го заврши својот живот на неполни 27 години на автопатот кај Нова Градишка на 16 октомври 2007 година. Скопскиот кривичен суд се очекува задутре да му пресуди на возачот и другар на Тоше Проески Ѓорги Ѓоргиевски. На денешното судење Ѓоргиевски емотивно зборуваше за неговата тага по Тоше и за моментот кога сакал да се самоубие, скокајќи од болницата во Нова Градишка кога медицинската сестра му кажала за смртта на Тоше. Вели, сакал така се во ова да заврши. Да. Не, молам, не сум осуствувал. Судскиот процес за сообраќајката на Тоше трае речиси една година. Но судот за сето тоа време не успеа да го донеси возачот на камионот во чија приколка заврши туарегот на Тоше, Славиша Кузмановиќ. Неговата жена два пати пред Белградската полиција го оправдала дека бил напад. Затоа судот реши да не го чека Кузмановиќ за финалната одлука и само ја прочита неговата изјава дадена неколку дена по несреќата. Двајцата возачи на туарегот и на камионот имаат различна изјава за тоа како се случи несреќата.
се разликуваат во тоа што Кузмановиќ тврди дека тој возилото го управувал по својата десна сообраќајна лента, за разлика од обвинетиот, кој што тврдеше дека возилото што го управувал Кузмановиќ се шетало по левата, односно десната сообраќајна лента, што за мене беше апсолутно неприфатливо. Не, јас се спротиставам на тоа што, да речеме, за многу работи по негово кажување се прифаќа, значи за товарот, товар, нема товарен лист со што бил натоварен. Нема, значи, документација официјална околу тоа. Се е тафографот, се е слабо видлив. Според верзијата на возачот на Тоше, приколката на камионот цело време одала лево-десно. Шоферот пак вели дека цело време одел по десната лента. Георгиевски вели дека возел 100 км на час, за разлика од шоферот кој тврди дека возел 180 км на час. Според проценката на Георгиевски, растојанието меѓу камионот и джипот било околу 500 метри, а според камионџијата немало повеќе од 100 метри. Завршните зборови на двете страни се в среда, пошто се очекува судот да донесе пресуда. Две години затвор за возачот и другар на Тоше Проески Ѓорги Ѓоргиевски. Според судската пресуда, тој е виновен затоа што возел со брзина поголема од дозволената и не се придржувал на сообраќајните правила за претекнување. За делото од тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, Ѓоргиевски можеше да заработи и до 5-годишна затворска казна, но судот ги имал предвид фактите дека обвинетиот е млад човек и другар на загинатиот Проески. Пред да слушне дека е казнет, емоциите го надвлада Ѓоргиевски. По објавата на пресудата, адвокатот на Ѓоргиевски најави жалба. Се што имаме, ќе кажеме во жалбата, до апелациониот суд. Жално е, мислам, ова што се случи. Македонското судство и денес покажа дека треба да се реформира. Обвинетиот во последното соочување со судот и со обвинителството рече дека не се чувствува виновен и дека не заспал на воланот. Последните зборови му беа дека изгубил брат и дека веќе бил казнет за она што го сторил. И покрај се, Тоше е Тоше. Иако обвинителството бараше судот да го земе предвид пријателството на Тоше со обвинетиот, сепак рече дека смртта не била судбинска и дека не можело да се замиже пред грешките на возачот. Крајот на судскиот процес речиси се совпадна со 2-годишнината од трагедијата на автопатот кај Нова Градишка, во која загина пејачот Тоше Проевски.